Ова е промоција во рамките на европската програма која што се вика Креативна Европа. На овој простор од само неколку стотина квадратни метри има многу приказни. Историски, современи, приказни за големи луѓе, но сигурно и приказни за луѓе кои што не ги знаеме. Многу интимни истории. Милјенко Јерговиќ, кој од едно друго подневие, од едни други историски собитија, едни други ликови, познати или непознати, напишал еден фасцинантен роман, кој што вечерва ќе го промовираме. Романот се вика Род. Латиничниот род на Милјенко Јерговиќ во оригинал и кириличниот род во превод на македонски јазик на Владимир Јанковски, магнум опусот на Милјенко Јерговиќ е семеен роман, една монументална текстуална меморија на едно пошироко семејство штублерови од мајчината страна на Јас раскажувачот, чие што презиме го чува оној некој што го наследил презимето, туку оној кому што презимето му тече во крвта. Романов е книжевна археологија и скопува се и се што под пластовите на многуте вистини за сите нас од поширокиот регион на поранешната СФРЈ, за време на повеќето војни и на повеќето мирови. Романот Род е бавна, неудобна, помалку и валкана книжевна железница во која нема да уживате на патувањето, на читањето, особено не во почетокот, ама затоа пак многу е безбедна таа железница и сигурно ќе ве пренесе од сега до некогаш, од тогаш до секогаш. Една од централните теми дефинитивно на книгата е прашањето на идентитетот. Голем број од ликовите во романот како да страдаат на некој начин од премногу идентитет во себе. Тие истовремено и интензивно припаѓаат на некој групен идентитет и носат некоја силна разлика која што ги одделува од тој идентитет. Ги прави на некој начин да се вклопат во него, но и постојано да припаѓаат на да излегуваат од тие познати или прифатливи рамки на идентитетот, зашто во себе обединуваат мноштво свои мали, разликувачки, расцепкани фрагментарни идентитети. Или како што нараторот во една пригода ќе каже, бидејќи мојот идентитет во голема мера е состоен од она што не сум. Може би и повеќе од она што сум. Тоа е една изразито автобиографска priča. A s druge strane, to sve skupa je fikcija. I taj lik pripovjedača u knjizi Rod je također neki fikcionalni lik. Iako sam to zapravo ja. Ali samim tim što to nisam ovaj ja koji sad govori i koji može reći bilo šta, ali koji sve što kaže govori u sklopu jedne zajedničke nam večera stvarnosti, nego sam to neki ja u tekstu koji je ipak fikcionalan, onda je sve to skupa jedna velika fikcija sastavljena od jednoga ili nekoliko stvarnih života. На моменти книгата е сурово отворена, разголувачка. Тоа особено се однесува на делот Мама Јонеско и на деловите кои што се однесуваат на некои специфични семејни односи. Но се разбира, не се исцрпува само на тој дел. Верувате дека суштинското во секое пишување понекогаш лежи во соголеноста и отвореноста, понекогаш како да станува збор за еден вид ментално и емотивно сецирање на живо. Književnost nije Vinetu Karla Maja. I književnost nije 20.000 km pod morem Žila Verna. Iako su Karl Maj i Žil Vern divni, ali
nije to književnost. Književnost je zaista rezanje na živo. Književnost je kad samom sebi operišeš ne slijepo crijevo, nego srce. I jednostavno to je tako i mislim to je tako od Eshila i Sofokla do naših dana. I zapravo nikad nije bilo drugčije. I to je osnovni zapravo nesporazum tog pitomog nečitateljskog svijeta sa književnošću, što ljudi misle da je književnost nešto što treba uljepšati i uljepšati život i učiniti ga sretnijim. Stvar je zapravo dramatično drugčija. Književnost ne uljepšava život. Književnost život čini ljudskim i književnost registrira zbog čega je život u osnovi tako nepodnošljiv. Književnost služi tome da mogućim učini nepodnošljivost života. Ja sam pišući o svojoj porodici zapravo pokušavao pisati o porodičnoj nesreći koja je nastala kao posljedica zla koje je činjeno u naše ime. I zla u kojem smo mi sasvim privatno učestvovali, zla za koje možda u elementarnom ljudskom smislu i nismo bili krivi, ali smo za njega u svakom smislu i u svakom slučaju bili odgovorni. I to je meni važno kao piscu, to je meni važno kao čitaocu, to je meni važno kao književna činjenica, ali meni je to iznad svega važno kao životna činjenica. I to je nešto ono sa čim treba živjeti. Nakon što sam napisao Rod, sad bi mogao o pojedinim likovima iz Roda ili o pojedinim epizodama iz Roda napisati o svakom od njih još po jednu knjigu debljine Roda. I o tim situacijama, o svakoj situaciji još po jednu knjigu koja bi također bila debljine Roda. Ovo govorim ne da bi naglasio svoje sposobnosti ili ne daj Bože skribomanske namjere i manije, nego da pokušam naglasiti o kakvoj se tu temi radi i šta ta tema radi piscu, a šta pisac radi njoj.